Seko je od ovije trijagulni kristalni paneli sodržat stotici crveni, sini i zeleni LED svetelki. Вкупно тоа се 32.000 светелки, кога сите ќе бидат вклучени вечерва на покрив на Times Square број 1, топката може да биде видена многу од подалеко од площадот. When you hold this up right here, you can actually see. Светлината се одбива од разни агли од овие 2688 кристални панели. Секоја година заменуваме 192 од нив заради различна тематика. На крајот на серијата од 10 години имате мешавина од прекрасни човечки емоции представени на познатата топка. Светилките се програмираат, што има возможува на организаторите да ја претворат топката во различно шоу секоја година. Годинава темата е поданок на хармонија. 1,2 милиарди луѓе од цел свет ќе ја гледат оваа топка и заедно со нас ќе ја слават новата година.